kit. Je hebt bij doen wat als die kant op het water is. Zdravo na site. Vije gledate mali vesti, ja sam Doroteja. A ja sam Kaja. Evo što vi podgotvišme za denes. Što i na koja возраст treba da znaat децата? А ќе слушнеме и кога децата им го тестираат трпението на родителите. Кајо, што мислиш, дали знаат родителите што да прават децата и на која возраст? Па не знам. Родителите секогаш нас не гледат како мали деца. Така што се сомневам. Да, и да сме големи, ќе не третират како мали. Токму за оваа тема има интересно истражување. Но сето тоа зависи и од родителот, и од детето. Да го слушнеме прилогот и ќе знаеме повеќе за ова. Истражување во кое учествувале 2000 родители покажало дека просечен возрасен човек смета дека дете старо 8 години треба само да знае да си ги врзе врвките и да си ги измие забите. До 7-та година би требало да знае да вози велосипед, а клуч од дома би требало да има до 14-та година од животот. Многу родители велат дека 9-годишните деца треба да имаат свој джепарлак, сами да се тушират и да ја ставаат валканата облека во машина за перење дури од 8-та година. А слушнете го ова, дури пред 14-та година не треба да имаат свој профил на Facebook. Исто така и други родители сметаат дека дури и во 12-та година децата треба да имаат свој мобилен телефон. Секако, секој дете е различно, но интересно е да се види што родителите очекуваат од нивното дете. Исто така и некои родители сметаат дека на 13 годишна возраст децата може сами да седат неколку сати дома, а пак на 10 годишна возраст да преноќат кај некоја другарче. А пак слушнете сега, 25% од испитаните родители сметаат дека се строги. А пак четворица од 10 велат дека другите родители им вршат притисок да бидат добри. Ние малите сме како мали кенијалци. Мислам дека можеме многу работи да направиме. Отколку што мислат родителите. Ние знаеме дека можеме, но нашите родители само паничат. Тоа му е работа на родителите да паничат. А најчесто ние децата го тестираме нивното трпение. Се разбира оние што не се умни и паметни како нас. Да, особено која мајка ми ќе ми ја види цела полна соба со играчки. Тоаш му се крева касата од главата и ме прашува бомба да не паннала. А јас сам си играм. Толку паники за джабе. Па нормално, затоа е детска соба. Дозволено е да си играме и да правиме джунгла од играчките. А сега да слушнеме со другите работи од кои полудуваат родителите. Има многу ситуации кога родителите мора да се вооружат со трпение, а еве неколку во кои ќе се најдат повеќето деца порано или подоцна. Хаотична соба, полна со расфрлани играчки. Сите сме свесни за фактот дека не може да се очекува од децата собата да им биде средена 0 до 24 часот, но понекогаш навистина прават таков хаос што ви доаѓа да се искубете косата. Борба околу храната. Броењето на залчиња зеленчук и претурањето низ чинијата е најдобар тест за вашите нерви. Сите деца го прават тоа, ова е единствената утеха што ја имаме за вас. Чекање на лекар. Секоја минута во чекална ќе ви изгледа како вечност. Трчање наоколу, 100 прашања во минута и повремено плачење затоа што гледа дека плачат и другите деца. Тоа е ситуација на која мора да се подготвите. Врескање во продавница.
Одењето на детето во продавница за секој родител е вистинска авантура. Кога ќе помислите дека се поминало добро и само треба да дојдете на ред на благајна, авантурата допрва почнува. Кавга со браќата или сестрите. Иако е тоа најнормалната работа на свет, мајките многу често не може да го разберат тоа. Како може некој што до пред минута заедно си играле, можат најнаш толку да се искараат? Дамки на омилената кошула. Понекогаш е невозможно да се остане чист покрај децата. Новата кошула или омилениот фустан, веројатно, ќе ви бидат извалкани само минута откако ќе ги облечете. 100 причини да избегнат одење на спиење. Детето избањето, чисто, сито и уморно, што е идеално време за одење на спиење. Се лажете. Детето сака чаша вода? Мора да оди во купатило? Баш сега му се чини како идеално време да ви раскаже што му се случило во градинка или на училиште. И се тоа ви звучи познато? Звучи како не звучи. Секој ден истата приказна. Но кој може нас да ни се лути на толку мали и мили лица? Нормално, ние не го правиме тоа намерно. Едноставно такви сме ние децата. Ако не им комплицираме на родителите, ќе им биде досадно. Тука е крајот на денешните мали вести. Се надеваме, уживавте. Чао! Чао!